Значи, многу прашуваат, еј, што бе, да оди некој најако што може. Значи, јас ќе седам у место, он ќе ме нападне најако што може. Слободно. Пак. И сега апсорбирам 100% од неговата сила. Не ротирам многу на колк. Еве сега со ротација. Пак. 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 Добро. Апсорбирам негде 90%, да кажем. Сега со чекор, пак. Пак. Ова е полесно на вториот, ама не толку на првиот. Пак. Пак. Тоа. И сега додаваме удар. И отприлика ќе апсорбирам 100, не 100%, туку 10 до 20% од неговата сила. Зошто? Зошто? Бидејќи ќе го удрам. Контранапад. Значи, удар и одбрана исто време, свртам кон изворна опасност. Ротирам на колк. Притисок константен напред. Дури и вториот нема да може толку лесно да го исцели, ако јас го нападнам силно. Пак, значи, еден, два. Пак. Еден, два, три, четири, пет. И после си продолжуваш само со момент. Пак. Еден, два, три, четири, пет. Контрола на лакт, контрола на тело, контрола на структура. Тоа е тоа, дечки. Ако некој се сомнева, слободно на тренинг дојдете, секој скептик е добре дојде. Дури не осетиш на своја кожа,